Ова позади мене е општински имот. Се наоѓа во центарот на градот и е тотално запуштен. А самата општина дозволила да се претвори во наркоманско дувло и извор на зарази. Уште пред неколку месеци имавме испратено иницијатива за вршење на вонреден инспекциски надзор и до Државниот санитарен инспекторат, како и до Комуналната инспекција на општина Прилеп. Интересно е што не добивме никаков одговор од комуналните инспектори Маријан Ристески, поранешен градоначалник, и Горан Сугарески, поранешен министер, иако се должни писмено да ни одговорат. Претпоставуваме дека се зафатени со водење на нивните бизниси. Вакви гнасни дупки општината како имот ги има многу, а наскоро Левица ќе ги објави сите.